Добар ден. 16 часот и 30 минути прв дневник на регионалната телевизија од 2. Во него ќе гледате изгласан буџетот на општина Охрид за 2017 година. Предходно бурна расправа. Расправа меѓу советниците и за развојната програма за активностите на општина Охрид во областта на образованието. Градоначалникот Никола Бакрачевски, иницијатор општините да добиваат поголема државна помош. Во недела ќе се гласа во ТАЦ, од полној започнува предизборен мол. Едно лице го загуби животот во тешката сообраќајна незгода, што вчера во 14 часот и 35 минути се случи на магистралниот пат Охрид-Кичево. Старите лица згрижени во гериатриското оделение на Обштата болница во Охрид денеска беа посетени од жените членки на активот на пензионерки при Сдруженијето на пензионери од Охрид и Дебрца. Ова се само дел од најавите за настаните кои ги обработувавме денеска. Започнуваме со трите настани кои го одбележа денешниот ден. Советниците го изгласа буџетот за 2017 година. Повтор пат изборен молк, во недела се гласа во ТАЦ. Либиски авион слета на Малта, киднаперот се заканувал со бомба. Тоа беа најавите, а дневникот го започнуваме со она што беше денеска најактуелно. Имено советниците го изгласаа буџетот на општина Охрид. Од опозицијата претходно обвинија дека буџетот не е развоен, на што градоначалникот Бакрачевски одговори дека буџетот е креиран според можностите на општина Охрид и како таков нуди развојна компонента. Со 13 гласа за и 6 против, советниците на општина Охрид го донесоа буџетот за 2017 година. Пред донесувањето се разви расправа меѓу советниците, во која советниците од опозицијата обвинија дека буџетот нема никаква развојна компонента. Ние и на претходната седница, кога беше нацрт фискалната стратегија, кажавме дека ни ова наредна година, 2017, граѓаните не може да очекуваат никаков развој, никаков развоен буџет. И на ова седница бевте сведоци на голем број дискусии кои што се одвиваа во таа насока, во која што сакавме да обрниме внимание. На обвинувањата од Стојановски одговори градоначалникот Никола Бакрачевски, кој истакна дека буџетот е креиран според можностите на општина Охрид. Најважно според градоначалникот е тоа што и во овој буџет ставката на задолжување се намалува. Сметам дека буџетот за 2017 година, кој што веќе е изгласен, обезбедува една развојна компонента, обезбедува задолување на потребите на граѓаните на Охрид, ги обезбедува сите оние можности кои што општина Охрид треба да ги понуди на градот, односно на граѓаните во делот на инфраструктурно уредување на градот, уредување, задоволување на потребите на и услугите кои што општина Охрид ги дава на граѓаните на Охрид. Овозможува во исто време она што ние веќе подолго време наназад го правиме, односно сите овие 4 години, еден вид на баланс помеѓу сервисирањето на огромните долгови на општина Охрид кои што ние ги наследивме и во исто време резервирање на одредени финансиски средства за задоволување на потребите на градот, за капитални инвестиции, за развој на градот. Инаку проектираниот буџет на општина Охрид за следната 2017 година изнесува 18 милиони евра. Бурна расправа на денешната седница на Советот на Обштина Охрид предизвика и предлог одлуката за усвојување на развојната програма за активностите на Обштина Охрид во областта на образованието за периодот 2017-2019 година. Од опозицијата со обвинувања за иста развојна програма, а од позицијата со тврдење дека програмата е во насока на подобрување на образованието во Охрид. Развојната програма за активностите на општина Охрид во областта на образованието за 2017-2019 година е иста како претходната и не нуди ништо ново, обвинија советниците од СДСМ, при што истакнаа дека се менуваат само годините, а ставките остануваат исти. Советничката Жаклина Лазареска обвини дека со развојната програма локалната самуправа ништо не превзема за санација на состојбите во охридските училишта. Во 4 години ние донесуваме програма која што ја викаме развојна, а ништо не развивме и ништо не
не помогнавме во санирање на навистина ситуацијата во училиштата. Ваквите обвинувања ги демантираше секретарот на Општина Охрид Димитар Спасевски, кој тврдењата на советниците ги нарече паушални и невистинити, при што нагласи дека развојната програма во образованието за периодот 2017-2019 воопшто не е налик на претходната. Тој наброја дел од активностите кои што се преземени досега во образовните институции, а најави и голем број инни проекти. И она што е најважно, се враќаат и исплаќаат долговите на училиштата, затоа што во 2013 година училиштата ги наследивме во тешка, односно катастрофална финансиска состојба. Со директни средства од локалната самуправа, минатата година инвестиравме нешто повеќе од 40 милиони денари општински средства во процесот на подобрување на финансиската состојба на училиштата, а оваа година согласно оваа програма предвидуваме дури 53 милиони денари за директно насочување кон образовните институции во Охрид. На прашањето од советничката Лазареска дали средствата кои што се планирани за покривање на долгот на основното училиште Григор Прличев кон Евана ќе бидат доволни, секретарот Спасевски со одговор дека предвидените средства се во вкупен износ колку што е потребно за да се покрие долгот. Градоначалникот на Охрид Никола Бакрачински и Обштината се иницијатори на обштините во државава да им се доделува државна помош. Поддршката на државните институции за Охрид од 2017 година да биде поголема отколку сегашната, предлага охридскиот градоначалник Никола Бакрачевски. Општина Охрид, како што вели Бакрачевски, е иницијатор на законски измени со кои ќе се овозможи помош од страна на државните институции, но не само за Охрид, туку и за останатите единици на локалната самоуправа во Република Македонија. Преговараме и за измена на законските решенија кои што ќе овозможат интервенции во делот на финансирањето на единиците на локална самоуправа. Веќе е започната аналитика во тој поглед, иницирана од наша страна како најзасегната општина во Република Македонија. Јас се надевам дека државните институции ќе излезат во пресред на барањето на единиците на локална самоуправа, јас не зборам само за Охрид, да се најде законска основа, врз основа на која што ќе може да се интервенира во буџетите на единиците на локална самоуправа. Градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски изрази надеж дека представниците на големите политички партии во државава, како што рече, ќе додржат на ставовите што ги изнесуваа изминатите години за спроведување на нивните проекти за помош на единиците на локалната самоуправа. Од вечер на полнојх до недела до 19 часот е изборен молк во пресред на повторувањето на гласањето во недела во избирачкото место 2011 во Општина Теарце за предвремените парламентарни избори. Државната изборна комисија донесе одлука да се повтори гласањето на избирачкото место 2011 во Општина Теарце врз основа на симулацијата, со која што се покажа дека прегласувањето може да влијае на бројот на освоени мандати. Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги денеска ги извести радиодифузерите дека врз основа на решението од ДИК за повторување на гласањето на гласачкото место број 2011 во Општина Теарце од вечерва по полнојк, заклучно со 19 часот на 25 декември, важат правилата за изборен молк. За време на изборниот молк престануваат сите облици на изборно медиумско представување на учесниците во изборната кампања. На избирачкото место 2011 во Теарце, во избирачкиот список се запишани вкупно 714 гласачи. На 11 декември на гласање излегле 404, од кои што 91 гласале за ВМРО-ДПМН, 87 за СДСМ, 65 за БЕСА, 64 за ДПА, 53 за ДУИ, 25 за Алијанса на Албанија и по еден за ВМРО за Македонија и Коалицијата за промени и правда Трет блок. Според добиените гласови, најмногу претендници, односно 6, освои ДУИ. ВМРО ДПМН е 4, БЕСА 3, СДСМ 3, Алијанса за Албанците и ДПА по 2. Прегласувањето доаѓа како резултат на прифаќањето на тужбата на СДСМ од страна на Управниот суд на Република Македонија за поништување на гласањето на избирачкото место 2011 во Теарце и тужбата на ВМРО ДПМН е против одлуката на ДИК да се поништи гласањето на избирачкото место 0396/7 во Гостивар.
Со сообщение до јавноста се обрати ВМРО-ДПМН по повод изјавата на Зоран Заев, дадена на седницата на Советот на Општина Струмица. Во реакцијата се вели, аболицираниот криминалец Зоран Заев е свесен дека се ближи денот кога нема да му помогне ни туен налага и ќе мора да се соочи со одговорноста за направените криминали. Се вели во реакцијата на ВМРО-ДПМН по повод изјавата на Зоран Заев, дадена на седницата на Советот на Општина Струмица. Аболицираниот криминалец Зоран Заев е свесен дека се ближи денот кога нема да му помогне ниту една лага и ќе мора да се соочи со одговорноста за направените криминали. Затоа на аболицираниот Лажго Заев му треба пратеничкиот имунитет. Тоа е првата и основна причина поради која се откажува од градоначелничкиот мандат. Втората причина поради која аболицираниот криминалец Зоран Заев одлучува да го жртвува градоначелничкиот мандат е затоа што е свесен дека неговата политичка кариера е на самиот крај. Граѓаните на 11 декември масовно одговорија дека не се согласуваат аболицирани криминалци да ја водат државата, а Зоран Заев знае дека таков одговор ќе добие од струмичани на следните локални избори. Кражбите и изнудите од типот 1 евро за вицето, 1 за црквата, ќе останат само сеќавање на црното минато и како не смее да работи еден локален функционер. Се вели во реакцијата на ВМРО-ДПМН по повод изјавата на Зоран Заев, дадена на седницата на Советот на Општина Струмица. Едно лице го загуби животот во тешката сообраќајна незгода што вчера во 14 часот и 35 минути се случи на магистралниот пат Охрид-Кичево кај крстосницата со локалниот пат за селото Издеглавје. Полициската статистика бележи зголемување на бројот на жртви и на сообраќајни незгоди што се случили на магистралниот пат Охрид-Кичево. Во тешката сообраќајна незгода што се случи вчера на магистралата Охрид-Кичево кај селото Издеглавје почина 74-годишната Даница И. од Охрид. Незината смрт е констатирана на лице место од страна на медицинска екипа на брзата помош. Причината за несреќата, како што информираат од секторот за внатрешни работи Охрид, е невнимание и неотстапување првенство на минување на возилото кое што се движело по магистралниот пат. Сообраќајната незгода во која што едно лице го загуби животот се случи во момент кога патнички автомобил Opel Astra се движел по локалниот пат од селото Издеглавје кон магистралниот со цел да се приклучи во правец кон Охрид. Неостапувајќи го првенството на минување, доаѓа до судир помеѓу овој автомобил и патнички автомобил Мерцедес кој што се движел по магистралниот пат во правец од Охрид кон Кичево. Во несреќата со тешки телесни повреди се здобиле уште две лица од селото Велме кои се задржани на лекување во специјалната болница за ортопедија и травматологија Свети Еразмо Охридски. Полесно повреден и еден пробиштипјанец кој што по укажаната лекарска помош е пуштен на домашно лекување. Во амбулантниот дел примивме три пациенти. Од тие тројца пациенти двајца задржани на болничко лекување. Едниот од нив е со фрактури на три локации практично. Се работи за тешка телесна повреда. Другиот е за обсервација при мен, моментално е во шок соба, вон животна опасност е, стабилна е состојбата като и пациент. Третиот е пуштен на домашно лекување со лесна телесна повреда. Полициската статистика бележи зголемување на бројот на жртви и на сообраќајни незгоди што се случили на магистралниот пат Охрид-Кичево, особено на делниците каде што се гради новото автопатско решение. Во текот на минатата 2015 година во Охрид животот го изгубиле 9 лица. Напоменувам, оваа бројка за жал е поголема. Сето тоа упатува на еден апел од наша страна во овој момент да се внимава на овој патен потек и воопшто да се внимава при управувањето на патничките автомобили, да се почитуваат сообраќајните правила и прописи, да се почитува хоризонталната и вертикалната сигнализација на сите коловози во градот и надвор од градот, а посебно на патниот потек кон Кичево, каде што се гради автопатот. Оваа делница секако дека представува зголемена опасност за автомобилите
и за возачите и за останатите во автомобилите. Во пресред на новогодишните празници, кога се зголемува фреквенцијата на возила кон и во Охрид, секторот за внатрешни работи ќе го зголеми присуството на магистралниот пат Охрид-Кичево за да се избегнат сообраќени незгоди. Како што информира портпаролот Стефан Димовски, полициски екипи од областа на безбедноста во сообраќајот за време на празниците ќе бидат присутни и на локалните патишта. Утре верниците од католичка вероисповед ќе го слават Банник ден пред Божик. По тој повод во пресред на празникот, денеска честитка до верниците испрати бискупот Киро Стојанов. Го празнуваме роден денот на Исус Христос, како Богочовек, но тој според своето таинство се идентификува со секого, а пред се со сиромашното, безпомошното и отфрлено дете. Света мајка Тереза не подсетува дека да се люби човекот значи да му се помогне тој да се спаси, да се люби таков каков што е, а пред се да се люби сиромавиот и оној кој е на маргините на обштеството. Посакувам во овие Божикни празници сите вие да имате отворено срце и чувствителна совест за потребите на оние покрај вас, кои имаат право на човечко достоинство, да им помогнеме. На тој начин, нека Исус низ вас и овој Божик се овоплоти, зашто некому сте му помогнале да биде и да остане човек. Во таква атмосфера, нека е благословен Божик, Божик на делотворна Божја љубов, мир Божји, Христос се роди. На меѓународниот ден на борбата против корупцијата во Виена беа доделени награди во конкуренција на светско ниво. Поменик во категоријата за врвни научни достигнувања во научни истражувања во областа на антикорупцијата е професор доктор Миодрак Лабович од факултетот за безбедност Скопје. Благодарница и признание за ова светско достигнување денеска му беше врачена и во Битолскиот универзитет. Долгогодишната работа во областта на владењето на правото и корупцијата на професор доктор Миодрак Лабовик од факултетот за безбедност од Скопје при Универзитетот Свети Климент Охридски од Битола му донесе престижна научна награда на светско ниво. Професорот Лабовик посочи дека токму владењето или невладењето на правото и корупцијата се темите кои го довеле до оваа награда. Јас ја веќе, значи корупцијата во сите нејзини типови, подтипови, видови истражувам повеќе од 15 години. Особено во она што значи неконвенционални типови на она што би рекле скриената овој и текако суптилна перфидна овој корупција меѓу кој што отварам значи скрос нови теоретски димензии, тоа е уствари придонесот оригиналниот принес од никатното да кажеме научно ето достигнување зошто е ова научна награда добиена. А тоа е системската корупција, кое што е и исто така генералниот концепт на таа овој системски корумпирана политика, кое што се вите стари практики, не сум ги јас измислил, бидејќи науката не е таа која што измислува нови работи, таа само открива она што на нели некој начин веќе го има во реалноста. Главната порака која беше пренесена е дека токму ваквите награди се мотив и поттик за напорна работа и стремеж на младите кон големи успеси. Ректорот на Универзитетот професор доктор Сашо Коруновски му додели благодарница и признание од Универзитетот. Ваквата награда го носи нашиот универзитет во врвот од истражувањата од поедини области и честа да ги брани, да речам, боите на нашиот универзитет беше на професорот Лабович, кој што во конкуренција со професори од универзитетите како во Сорбона, Лондон, Монтреал, ја доби оваа престижна награда. Конкурсот за наградата беше организиран од Центарот за владење на правото и антикорупција при владата на Катар, а под покровителство на Организацијата на Обединетите нации. Научната награда на победниците на меѓународниот ден на борбата против корупцијата им ја додели генералниот секретар на Обединетите нации Бан Ки-мун и емирот на државата Катар Шејх Тамим бин Хамад Ал Тани.
Старите лица згрижени во гериатриското оделение на Обштата болница во Охрид денеска беа посетени од жените членки на активор на пензионерки при Сдруженијето на пензионери од Охрид и Дебрца. Со скромни подароци, пензионерките ги израдуваа пациентите. Активот на жени пензионерки при Сдруженијето на жени од Охрид и Дебрца денеска ги посети старите лица згрижени во геронтолошкото оделение при Обштата болница во Охрид. Ова е традиционална посета од страна на пензионерките што се реализира со години наназад. Секоја година традиционално идаме тука, меѓутоа со припремени домашни специјалитети, подготвени од самите наши жени. Годинава тако беше случајот што не бевме во состојба да го спремиме, да го подготвиме то. И затоа рековне, да не останиме без ништо, одлучивне со поскромни работи, со готови работи, да дојдиме, битно е, и со чорапи, кои што им се потребни на пациентите многу за ова време, дојдовне да ги видиме и да ги посетиме и да направиме еден ред и еден чест. Тие се наши, биле наши колеги. Во геронтолошкото оделение вела дека охријани често ги посетуваа старите лица кои се згрижени во овој оддел. Благодарност најпрво до членовите на Сдруженијето од пензионери од Охрид и Дебрца. Посетуваат почесто пати, со така скромни подароци, мислам, али без разлика тие ги посетуваат стално. Имаме посети и од други членови, и од други организации, и ние сме благодарни, мислам, што луѓето не се заборавени на некој начин. Капацитетот на гериатриското оделение во Охрид овозможува престој за 20 лица, но како што велат од таму, во моментов се згрижени 30 на стари лица, кои добиваат 24 часовна медицинска нега. Пред вестите од светот, уште една вест која што туку ни пристигна. Со службен акт од Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, денес началникот на СВР Охрид Сашо Смилески е известен дека престанува со важност наредбата со која полицискиот службеник Жарко Лазоровски се задолжува да извршува работни задачи од работното место началник на оделението на полиција во СВР Охрид. Според истото известување, одлуката на министерот Спасовски има важност од 21 декември оваа година. Жарко Лазоровски на местото началник на оделението на полиција во СВР Охрид беше поставен со наредба од времен карактер, а поради истекување на незината важност, на сила стапува одлуката од министерот испратена денеска до началникот на СВР Охрид. То назначување на ново кадровско решение на истата позиција работните задачи ќе ги извршува помошникот началник на оделението на полиција во СВР Охрид Велко Спространов. Во дневникот на О2 следува временската прогноза.
Почитувани, на регионалната телевизија од ва го следевте првото издание на Дневникот. Останете на овој канал и имајте пријатно попладне.